Скопје е ново жариште на коронавирусот. Од вкупно 177 заразени, 108 се од главниот град на Македонија. Во текот на минативе 24 часа во целата земја има 29 ново заразени, 20 од нив се од Скопје, по три лица има од Куманово и Велес, двајца се од Прилеп и еден од Дебар. Токму Куманово е еден од градовите каде што има голем пораст на бројот на заразени во последниве денови. Таму моментално има вкупно 11 заразени од коронавирусот. Ваквите бројки доведоа до применување на зајакнати мерки на претпазливост во овој град, односно еден вид на карантин за целиот Кумановски регион. Ќе се укине целосно меѓуградскиот превоз помеѓу Куманово и сите останати градови. Понатаму се укинува градскиот превоз во Куманово. Се дава препорака да се затворат сите продавници во трговските центри кои што не се молови, меѓутоа се форма на полуотворени трговски центри, на кои што не важи онаа одлука за владата, заради тоа што не се класични затворени молови. Градоначалникот на Куманово побара и да има контролиран влез и излез од градот, а порача и дека е потребен поголем број медицински кадар во градот во овој момент. Здравство да во соработка со Институтот за јавно здравје и да обезбедат дополнителен број на стручни и компетентни лица, првенствено епидемиолози и друг технички персонал, за да се заштити кадровски, за да се засили кадровскиот капацитет на Центарот за јавно здравје во Куманово, каде Покрај Скопје, каде бројот на заразени надмина 100, и Куманово, каде последниве два дена рапидно се зголемува бројот на заразени, третото жариште на ковид-19 во земјава е Дебар. Со денешниот еден случај, сега таму има 41 заразен.